Преку програмата Промовирање на добро управување и зајакнување на ромите на локално ниво, која е заедничка програма на Европската Унија и Советот на Европа, по претходно потпишан меморандум на разбирање од страна на градоначалникот на општина Струмица, се одржа работна средба на претставници од општинската администрација со активисти на невладината организација Сонце, кои учествуваат во реализација на програмските активности за имплементација на проектот, се вели во соопштението од општина Струмица. Целта на програмата опфаќа повеќе приоритети, меѓу кои се опфатени градењето политичка волја и одржлив политички ангажман на локалните власти за подобрување на демократското локално владеење, градењето на капацитет и стимулирање на јакнење на локалните ромски заедници, за да придонесат во дизајнирањето, спроведувањето и мониторингот на планови и проекти кои се однесуваат на нив, јакнење на ромската заедница на индивидуално ниво, подобрување и проширување на посветеноста, капацитетите, знаењата, вештините на институциите за вклучување на ромите, како и воведување во пракса на концептот за добро владеење и управување. На работната средба донесени биле одредени заклучоци поврзани со логистичката и административно-техничката поддршка која општина Струмица треба да ја обезбеди, како и потребата од формирање посебна работна група која ќе се вклучи во сите фази на овој проект.